Третолигашите на Истокот пополека ги започнуваат подготовките за пролетниот дел од сезоната. Брегалница од Делчево веќе десетина дена е во тренажен процес и ја подига формата за вториот дел од сезоната, а овој тим веќе имаше две нови засилувања: Еди Мандак од Брегалница и Христијан Крстов. Старт на подготовките означи Ударник од Пирава, кој го соочува ростерот од есенскиот дел и ќе се обиде во пролетниот дел да стигне до првата позиција која води кон баражот за Втора лига. А тимот од Пирава има три бодови негатива во однос на непоразениот лидер, Победа од Валандово. Ударник веќе одигра еден пријателски меч против Слогот Злеово. Претходно, старт на зимските подготовки означи и Овче Поле од Свети Николе, а овој тим ќе има и неколку засилувања, ќе се обиде да ја стигне Победа во битката за второлигашкиот бараж. Тимот од Свети Николе веќе одигра еден пријателски меч со младенците на Брегалница на Бело Брдо во Штип, истиот резултатски го доби. Есенскиот шампион Победа Валандово прв означи старт на зимските подготовки од сите третолигаши и одигра неколку пријателски натпревари со второлигаши, а во пролетниот дел Победа ќе треба да го потврди првото место и да игра бараж за влез во Втора лига. Се очекува и останатите третолигаши пополека да започнат со подготовките за пролетниот дел од Трета лига Исток, а истиот е закажан за 8 март.